Подрачната единица на Фондот за здравство од Битола денес ги отвори вратите за граѓаните. Целта на оваа кампања е преку непосреден контакт со граѓаните да се увиди колку тие се задоволни од работата на Фондот за здравствено осигурување во Македонија. Битола е еден од градовите рекордер во државата со издадени електронски здравствени картички. Во Битола би сакала да кажам дека податоците се доста охрабрувачки, бидејќи самиот проект е веќе во завршна фаза, за разлика од некои други градови, како што се Тетово и Скопје. Во Битола 80% од сите жители имаат веќе електронски здравствени картички кај себе, ги користат, а останува уште околу 3000 лица кои што не поднеле воопшто барање за електронска здравствена картичка, ги охрабрува мислите да дојдат што е можно поскоро, иако неколку пати укажувавме дека рокот е декември, меѓутоа некако сме навикнати да ги пробиваме роковите. Првиот човек оствари средба и со представници на фирмите од градот. Бидејќи воведовме една голема новина за фирмите, наместо доаѓање во подрачните служби, да ги вршат своите активности со фондот, а тоа е редовни пријави и одјави на вработените и на нивните членови во здравственото осигурување, да го прават преку своите канцеларии со користење на електронска здравствена картичка и читач, кој што верувам дека не е проблем за фирмите да се купи околу 600 динари чини, а сепак се скратува многу време, администрација и шетање до подрачната служба и назад. Бројот на веќе активни фирми кои што го користат нашиот веб портал, инаку го возможивме уште од 1. декември, го возможивме за тие што сакаат, а сакаме од утре, од 1. февруари, да биде задолжителен за сите фирми. Во Битола бројот на фирми е задоволителен, околу 20% од фирмите што се регистрирани во Битола веќе го користат порталот. Ваквите отворени денови се организираат и во другите подрачни единици во Македонија.